jak leroden monoksid. Odvozila ta aj sulfur dioksid. Od fabrika ta, ete takva nije slikata. Mora da je od politika ta. Ljubre, ljubre, ljubrence, pred kontejneri guma, najlon, plastiki. Divi deponi, ima ljubre, ima ljubrinja. Što go frla, tkaj što ne treba, i oko ne im trepnuva. I prosti, malečka planeto naša, biti nije smeto ista kaša. I dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. Planeto naša, ti, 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 nije smrko ista kaža. Ti dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. I tebe da te spasi me. Agenda 21. Koliko pativo svoj život ste se obidele ili ste pomislile na temata hidrocentrali? Ima golemi i mali hidrocentrali. Za mene nema podelba na golemi i mali hidrocentrali, zato što podjednako prava šteta. I ne se razgovara za njih. Znate zašto? Zato što gradanje to na hidrocentrali, osobeno v Makedonija, mali hidrocentrali, kako da saka da namalat štetata, и секога ше од лукративни причини. И затоа денеска вечерва ќе зборуваме за тие малечки хидроцентрали кои што нанесуваат огромна штета во природата. Ама огромна. И никој не зборува за нив, затоа што позади тие малечки хидроцентрали стојат големи бизнисмени со големи пари. Епа тие не се заштитени батем никој, а најмалку од Агенда 21. Мали хидроцентрали што создаваат големи проблеми. Така е. Многу ми е познато мене ова. Така е. Да. Ама имаат мали. И ние што зборуваме на глас како така некој е. На стар транзистор да не стишува. Така. Знаеш што копчето волуме пишува на тоа копчето и ние зборуваме гласно и ми прават бу бу бу. Како да не може сето тоа што тие го трошат на некакви хидроцентрали да се потроши на ветерници. Точно. Не знам дали знаете во мојата Јужна Македонија дека веќе од Дојран до Гевгелија имате на секое брдо ветерници кои произведуваат енергија. Па кај се соларната енергија, соларните панели да се пренаменат тие средства во нешто што нема да ја загадува околината, нели? Посредно се губат тие биодиверзитети. Да бидам поесен, кога ќе почне да работи хидроцентралчето, нели, мали дека се. Да, ама извини Кико, тоа мало хидроцентралче всушност е како некоја препрека на патот да се иставил на реката. Значи, и го одземаш природниот процес и во мојот мал освестен еколошки микрокосмос, тоа е еднакво на геноцид. На се што ме мрда таму, живо. И кога ќе почне да работи хидроцентралата, ќе уништува крајречната вегетација. Да. Што е тажно много. Много е тажно. А никој не размислува за тоа? Никој не збори. Тоа е сега геоморфологијата или во овој случај, а она наука која што се занимава со обликот на земјината површина. Браво, Анастасија Петра. Фала, фала, секој ќе ги наре. Е, сега со градење на овие мали хидроцентрали, односно хидроцентралчење, како што ги викаме, се нарушува тој живот што е околу тие реки. Се нарушува и особено во оние подрачја кои што се загрозени и во оние кои што се забранети со закон. Точно. Уште пострашно и за и појасно да ни биде, кај овие потреби на маливе хидроцентрали, значи нели водата треба да оди во реката? Ама не оди, значи не оди. Оди во цевките кај што се наоѓа турбината. Ја знаете, ние мали зградички до хидроцентралите што се, нели, тие се изградени, да, мора да седат негде работниците, нели, тие што работат таму? Да, па тоа не е ладно, не знам, или топло. И најчесто се случува во тие куќички додека сето тоа работи, додека тоа. Кај оди водата, што прават тие? И на крај реките се суви нормално или со минимално вода. Да. Ама најчесто се суви. И знаеш што?
кога ги градат тие мали хидроцентрали се непристапни. Ти да сакаш да видиш. Ма намерно е тоа. Е па така да е. Што? Како со депонијава? Како со депонијава? Кога возиш од Охрид кон Битола, од десна страна кога се качиш на Буково, ти не знаеш дека позади малото риче царството на смрдејата и на бактериите. И затоа ви кажа дека нели они сечат, рушат се пред себе и гајле име. И ти кога ќе видиш и како изградили, како дошле до својата собствена локација и својата желба да изградат мала хидроцентрала е монструозно и себично. Да, и нешто многу важно. Никој не размислува за луѓето кои се директно погодени од градењето на тие мали хидроцентрали. Некое селце, убавко, душички, мирники, што ништо во животот не ги загадило, не ги вознемирило, одеднаш доаѓа лошиот чичко од урбаниот центар, да им го наруши сето она што, во што они уживале. Тие луѓе не знаат ни што е телевизија, не знаат ни колку политички партии имаат во Македонија, не знаат ништо. Тие живеат во склоп со природата и одеднаш доаѓа некој и сето тоа им го руши. Кико, вака те гледам, ти за едно 15 години има шанса да бидеш првиот зелен премиер. Така е. Ама има казни да фрштат, така? Чим сега се со казните? Не па премиер која ќе бидам. Не е само во Македонија. Туку во цел Балкан има хидроцентрали, отварање на рудници. Еве, знаете дека во Србија има еколошко востание? Да. И тоа, да ти кажам право, тоа е многу, за мене тоа е многу освестен народ. Вака или онака, на 200 километри од нас, на 100 практично, ги блокира автопатите, еколошко востание, а ние од дома. И нашите тие иницијативи што беа за против градање мали хидроцентрали, против градање на рудници, знаја и они понекогаш да ми дојдат пред настап во некоја струмица и јас сум активистка од тоа. Ке можеш ли да спомнеш? Срцење. Да, и јас секогаш спомнувам и не поеднаш, по два пати, три пати. Но сакам да кажам, веројатно и буџетот го прави тоа. Нема ли буџет да го направат тој пиар да биде малце по-широк? Ова туку оделена живи мајка на другарство и на шарм, на било што. Но исто така загрижени како и овие од еколошкото востание од соседна Србија. Ке дојде и ке насред за еколошко востание. Ке се освести ми. Да, затоа што кај нив, знаеш како, кај нив кога го крена тоа еколошко востание, вика како сини земавте, па не може водата да не ја земете. Не може. Како на човек што можеш се да му земеш, само не можеш душата да му ја земеш. Вика не можеш се и водата да ми ја земеш, значи не смеш да ми ја земеш водата. Не сме да се гради на заштитени подрачја. Апсолутно. Значи што се не сме. И тврдам дека ако малку повеќе се заинтересира ми истражиме, еве на пример за Брајчинска река да истражиме. Или Јована бре. Јас истражувам. Јави се на телефонот, молите. Ајде, побарај го и врчам пазам дали е тука. Ајде види. Што имате да ми кажете за Брајчинска река? Кажи нешто. Што ти кажеш тоа? Што ми кажа? Значи вика требало малку повеќе да се ангажираме ние самите да истражуваме, бидејќи така ќе ни биде полесно и појасно. Друго? Не знам. Не. А... Вика дека е бил нарушен. Биодиверзитетот е нарушен? Тоа на Кико. Тоа дефинитивно. Да, биодиверзитетот е бил нарушен. А што е со Брајчинскава река? Кажи. Чуе, кажи. Што е? Па, чека, има врска со Брајчино прво? Има. Има, добро. Оти да ти кажи сега Чичко Игор нешто во Брајчино имаш ти. Професорот по географија? Повеќе реки и потоци што се нели, па тоа е познато по мостовите, по тоа така да не е само Брајчинскава река. Има Брајчинска река 2. Да, има и поточиња и тоа важно, Брајчино е на вода, што се вика на вода. На канали, како Венеција, како Амстердам. Баш, баш. Не знам дали си била во Брајчино брзо. Кога седиш во Брајчино, има една бучава од водата, ама толку пријатна. Како кога седиш до хидроцентралата, до матка, да речем. Но еден убав звук природен на вода која си ја бара својата колотечина на еден, по еден природен пат, на нормален природен начин. А не ме пуштаа таму да снимаме, разбираш. И да че чуре. Како не ме пуштаа? Па не смеш да што не ми кажа, ќе се јавев на кметот. Овие без мене сте тргале низ Македонија. А ти многу си ни зафатен. Војна весна, грешка. Многу ти шкодар си ни зафатен. Многу. Еве, само што го спомнав Амстердам. И се појави. Ама во врска со овие проекти, значи има одредби за овие проекти. Што има? Одредби. А, одредби. Одредби, да. Има одредби за овие проекти кои што имат негативно влијание и се забранени. Е, се овие што ги градат хидроцентралите, бара малку да се потрудат да ја вратат на природата. Аха, важи. Така, мислам... Така би требало да биде. Би требало, да. Сега ќе ви даваме еден паралелен пример.
Знаете ли кој дава најмногу пари на светот за лекување на белодробни заболувања? Знаете кој? Не. Производителите на цигари. Да, така на некој начин сакаат да се искупат за штетата што да, прават. Но тешко дека ќе може да се искупат, тешко, така тешко. И во овој случај. Да, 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 да. Ја разбравте паралела. Да си спијам мирно. Да си спиеш со пижамите нови. Ау, ги пробав. Многу добро. А добро ти легна? За Валја не ми се ни соблекува. Ама исти. Цел ден морив како тренер. Исти си или не имавте, нели? Исти, да. Ама на тега така ве удри на тега. Исти само броевите не ни се исти. Замисли ти, една нога не може ти стане. О, стречки ми бидат на зими. Како е Крем Хусейн Кевер. Балетанот. Лесна му земја. Агенда 21. Електричниот отпад е кошмар. А добро, ако имам јас проблем лично со многу батерии, овде се јавувам. Аве девојче, имам 2 тона батерии, не знам што да им правам. Кај да ги фрлам во Вардар, значи, или на стадион да ги однесам? Нула отпад, си имаме посебни зелени канти и таму си ги селектирате сите батерии. Ќе не биде пријател овој зелен телефон. Постои бројот 070-236-000. Уште еднаш 070-236-000. Добри сте вие, Еколинија. Да. Многу сме среќни дека сте ни другари. Агенда 21. Јас, да речеме, познавам еден лик кој што може да ни раскаже за ова, за сите овие непристапни места која одела по тие патеки, која што откривала по пат. Иако, знаеш како, сакав прво да ја ставиме тука на нашето столче, ама Чичко го рече дека тоа е непотизам и дека е прилично така... Замислете, джамбазот кој ќе ви се јави, кој ќе ви каже, бебо, слушай, малце, мене ми е непријатно тоа. Ама тоа джаби ми кажуваш, не може да го разбера тоа. Не може да го разбера тоа, тоа е добро воспитување. Тоа е, значи, на вистина тоа треба си пристоен и добро воспитан. Е, јас ќе ви кажам сега, Агенда 21 е прва телевизиска емисија во последните 20 години во кој сум покажал своја книга. Да. Значи, не сум ги злоупотребувал моите точно минути телевизиски точно за да се промовирам себе си, да, или тие што се околу мене. Точно. И сега, затоа, на убав ден е оваа емисија, а мислам дека, ако паметиш добро, минатата година за Божиќ беше кај мене. И јас, дали се сеќава што ти посакав да се влюбиш? Тоа беше пред 2 години. Не, минатата година беше со Тарантино, беше тоа. Не, не, така ли беше? Или не беше? Или беше предходно? Ако викаш ти дека не, е така... Не, не, и си извинувам. Ама си извинувам, малце сум така... Па, веројатно знам колку сум во врска. Ако си знам дека сум без врска. Ама дали ти посакав тогаш? Ми посакав сум. Така, дали ти посакав? И мене ми се оствари. Ете, гледаш. А ја ништо не ти посакав и не ти се оствари. Ама сега ти посакам минатата емисија да се појави еколошки освестени. Дрво некој, освестен некој. Фина ми посака, да го сетнеш дрво. Само да ја одуба фамилија. А, фала. Значи време е за непотизам. Време е да чекај. Јас чекај, нешто друго чекај. Да кажам. Да, имам, сега само имам и ова да делиме. Ајде. Да, а може претходно нешто да кажам, може да за хидроцентралите. Ајде. Значи пак морам да се навратам, ајде, и стражував нешто. Сеа вака, да, хидроцентралите. Па и стражувањето, значи вака. Ајде сеца. А вие мали хидроцентралчиња каде што ајде, што се поставени? Ако ги прикажеме вака на мапа, изгледа како сипаница. Значи вака да прикажеме мапата, изгледа како една сипаница. Да, да, на Македонија. Вариола Вера. Значи буквално. Само колку мала земја, колку мале. Чекај, чекај. Што се тие? А тие точкички големи и помали, значи да. А се потрудило дете тоа да и ако ти не дали ме тука мали или големи, ама ги. Значи се гледа, да, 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 еве мали. Ги знаеме бројкава. Барем апроксимативно што викаше тоа. 74 чинам, да, така нешто, значи, да. Многу. Да, многу, да, се, многу. Да. А дали ќе дојдеме сега до редот за ова дело? Види ти како најстар треба ти да почнеш да редиш и да кршиш. Да кршам, а? Да, ајде прво за кого? Прво. За Македонија. За Македонија, ајде крши. А треба вртам? А што за како добро да пееме? Да пееме. Има ѓубре, ѓубре. Вртевме, вртевме. Значи за Македонија. Ова е за Македонија. За Македонија. Добро? Да. Еве за Македонија. Тука за Македонија. Еве.
Добро. Добро. Ајде. Ајде сега. Сега за природата. За Бобо. Чекај за природата. За Буби. За Буби, за природата. За природата. За природата. За општеството. Ама не ми прзи толку, нема да знам кој е кој, кој ќе ги отвараме, дали има паричка. Боби, Буби, природа, општество. Ајде сега Македонија прво. Македонија. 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 Чекај прва се вака. Игор. Добро. А јо, забравам ти името. Чекај, јас ја забравам ти името за мене. Чекај сега, кој е Анастасија? Така. Повели срце. Фала. И Јованче. Еве злото. Кико, момент, чекај. Детето наше. Детето наше, правникот Кико. Чекај мал се за фамилија. Ајде. За Илина. Така, за Арсови. За Мина. За Мина. За Мина, момент. За Сашка. И за Арсови. Така. Арсови веќе ставихме. И за Маестро. За Маестро Джамбазо. Ете така. И за Тања. И за Тања Джамбазова. И за Вики едно. И за Вики едно. Ете, овие други веќе што сакат нека си дојдат. Хајде сега да видиме кај кого е паричето. А, има и паричка. Па да. Кажи, Весна. Нема, облекај мене. Нема. Нема. Нема ни во природа и општество. Ви да не е во Македонија. Чекај во Македонија да не е. Чекај. Во Буби или Бубо да не е. Бубо, тој нема срце. Чекај, која беше за... Ова се... Илина беше тука. Илина беше... Нема ни. Арсови? Арсови, брзо. Нема. Ова беше за Мина. Сашка. Сашка? Сашка? Не. Мина кај беше? Мина, еве. Ете, Мина. Нема. Нема. Ова беше за Маестро. Маестро Джамбазо! Ова сега се ставаше некако, ова ќе му го дадам, за си го стави во новчаник се става. Ете така, срце. Супер, јас го ставам во малото чепче. Супер, а јас само подеми го малку телефонот, да ти кажам. Повели го и навесна. Еви, благо, верам чешко, Игор. Добри ден. Добри. Оле. Оле. Да. На како, на централа ми е. На централа ти е? 22. Ало, ало? Ало? Да, агенда 21. Да, ба, те чекаме. Знаеш колку сме те чекале од сите врвови планини, да не паднеш, Боже ми прости, да. Едвајте дајдовме вака, па за да не ни паднеш. И сега ќе ни дојдеш? Да, добро срце. Фала му. Елена бе, Елена, ќе дојде бе, ќе дојде. Извини, ме прашува тука еден камерман дали ќе си дошла. Не, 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 Игор го испративме дома срце. Да, да, си отиде злото. Си отиде. Сам. Да. Така, да. Не се падна злото паричето, ќе ти извини. Да. Ама ќе се падне без срце, ќе има врска паричка. Ребнато да не ја заборај. Што да не за... Ребната уклучена да не ја заборај. А пак ова камерманот нешто... Што готви сурената, што готви нешто... Ребната да не си ја заборавила, бојлерот исклучи го и дојчи. Да. Много вкусно, добро. Ајде се. Чао. Чао. Агенда 21. Како да чувате природата, прашајте, прочитајте, или и тоа ви е тешко. Светот се менува од твојот пример. Не од твоето мислење.
Agenda 21. Значи, конечно, Илина, да дојдеш и ти кај нас. Отите чекавме неколку месеци и сакавме да бидеш меѓу првите пет оти. Ти знам дека ретко даваш интервју, ама отиде на, за три недели, се врати за три месеци. Така беше полезно да кажам. Да, ти скијаш, пливаш, се качуваш. Значи, веројатно си ти така гибнато од Бога, знаеш. Много е добро чувството кога ќе можеш да постигнеш комплетна комуникација со своето тело и ум. Значи, кажи да знаеш ми во секој момент како се чувствуваш, да си спремен да го прифатиш тоа чувство, без разлика дали е позитивно или негативно, но и комуникација со своето тело, во смисъл на, значи, знам кога ми се јаде, точно што ми се јаде, и изобшто ми се јаде тоа. Како го научи ти тоа? Едноставно со пракса. Како изгледаше твојот прв освоен врв, како чувство ме интересира? Како прво ќе се караме за тоа освоен, значи се утепав 20 години од зборување, книгата, каде е книгата? Ебе. Значи во книгата пишува дека врвот ние денешно време не можеме да го освоиме. Освојувале на времето кога ги испраќале планинарите, кралот и кралицата, така, за да го забодат знамето и за да освојат некој врв. Денешно време ние одиме на јажиња кои што веќе некој ги поставил таму за нас. Оваа епизода зборуваме за хидроцентрали. Да, ја малку ти ја сменив темата. Не, супер си. Не, окей. Туку и малку спомнав дека јас велам има познавам еден лик кој што ги видел тие непристапни места. Значи ти си тој лик кој што ги видел тие непристапни места каде што се градат тие хидроцентрали. Што случува кога ќе ги видиш, да речеме, ти знаеш точно дека тоа е нарушување на сиото и биодиверзитет. Значи нарушување на природното ткиво, на концептот за природа. Да, јас како голем љубеник во природата, значи се бунтувам против се она што што прави дисбаланс во природата. И особено хидроцентралите се малку пипава тема, не знам дали знаеш дека јас се појавив во ствари на еден спот и на една реклама за Елем. Добро. Тоа беа моите спонзори за Монт Еверест. Во однос на темата за хидроцентралите, значи ние во тој период покренавме еден доста јак активизам, особено за зачувување на водите на Охридското езеро. Па тука така пак имавме, значи, доста дебати. И една од нашите организации со кои што соработувавме, всушност успеа и на Меѓународниот суд во Страсбург да добие нашата власт. Браво. И да стопира изградба на 25 мини хидроцентрали во западниот крај. Во минатите епизоди баш зборувавме за еколошката катастрофа за Охридско престанско езеро. Па најголем број, најголем број препокување беше и чеке се, ви од Скопје сте дошле тука да ни држите лекции, денек. Ама, значи, цело време се враќавме на истиот факт. Охридското езеро не припаѓа ниту на Скопјани, ниту на Охридјани. Тоа е светско, природно точно и културно наследство. И нели е заштитено? Колку тебе сликарството ти помага за да ги совладаш сите оние препреки кои што на вистина you move the world, знаеш, го поместуваш светот. И колку те, или колку те смирува? Стикарството е па одраз на она како јас сум се чувствувала во тој период. Значи, ако направиме, пошто ние на факултет сме учеле и психологија на цртеж, јас точно можам да кажам како сум се чувствувала кога сум ја насликала. Оваа слика, значи, ова е некој голем хаос. Ова е емотивен хаос, значи, толку многу линии, толку многу детали, бои. Па тој циклус, целиот циклус го нареков емотивни, ова, моите шарени планини, но као демек, ако ние од надвор ги гледаме планините бели и убави, ова е внатрешноста на планините со сите вени арпеги што тичат низ не. Симболично, веројатно, тоа е моја за внатрешност. Кажи ми за колку вие како, ти како планинар, колку сте еколошко освестени, кога одите, нели? По патеките, мора некаде да ги физиолошки потреби имаш на крајот, нели? Во планините, ова е навистина голема дебата и актуелна во моментов. Она што се случува по излетнички места и го гледаме како предизвик во туризмот, денешно време кај нас, истото се случува и на високогорските експедиции во високите планини. Сега да направам споредба, значи во Шпанија одиме да качуваме карпи. Тоа не станува збор за Монт Еверест или за Хималај. Одиме да качуваме карпи, доаѓаат качувачи од целиот свет.
влигуваш во ресторан да јадеш, на самото, на самото чаршафче што ти го ставаат на масата, пишува правилник како ти да се однесуваш во природа и како ништо да не оставиш во природата. Од тоа да си понесеш лопатче и вода и дупка да си ископаш и да си закопаш се што си оставил позади тебе да не остане, значи ништо нема. А овде ги мрзи на милениците кесиче да си понесат или било што хартија на кесичка да го соберат изметот. Мислам ова се извинува во најмала рака. Во најмала рака, а истото станува, значи за истото станува збор на големо, на нашите качувалишта, во Демиркапија, во Бислимска Клисура која што сега допрва се промовира како туристичка атракција. И тоа го почитуваат во Македонија. Тоа што е веќе светот велиш го почитува. Не, во Македонија не само што ќе остави, значи јас сум се карала со луѓе на водно кои што оставаат, значи ти напресиш што ќе напреш, ама не мораш хартиите да ги оставиш тука. Е сега на високите планини како тоа се регулира? Значи имаме огромна разлика од она што се случува на Хималаите и она што се случува во Америка на пример, особено во Северна Америка или пак на Антарктикот, што можев да го посетам минатата година и да посведочам дека тоа е навистина најчистиот континент. Wow. Значи, буквално, ние собствениот измет си го носиме со себе. Не само што носиме 35 кила опрема на грбот, него плюс имаме едно мобилно тоалетче и во него си ги носиме со нас нашите. Кле што никој не размислува. Мислат они вие се качувате така и летате после тоа. И не само тоа. Значи нема мешање на број 1 со број 2. Затоа што број 1 оди во глечерот, број 2 си оди со нас на друг континент. Нема ништо оставање на планината и толку се строги правилата. На пример Алјаска, една од најтешките планини која што сум ја скачила, врвот Мекинли или Денали на Алјаска, буквално каде што значи се си носиме со нас, толку е строг законот за заштита на националниот парк, што ако си фатен дека не го почитуваш тоа, те депортираат и имаш огромни казни што треба да ги платиш. И за разлика од тој начин, на Хималаите го немаме тоа. На Хималаите имаме многу отпад, имаме, сигурно сте гледале по телевизиите, празни буци од кислород. Е сега тие најчесто повторно се употребуваат на крајот на сезоната, има тим кој што ги симнува доле бидејќи истите цилиндри повторно може да се употребат. Но луѓето се плашат да не прегладнат, па носат премногу храна, па после и ние мака да ја симнат истата таа храна доле. И што најчесто носиш храна? И ја оставаат горе. И само да ти докажам еве во искачувањето на Монт Еверест со мојот лидер тим. Вика, идеме во авантура, вика, горе на 8000 вика на кампот, сигурно ќе најдеме храна, другите што оставале. И ние не понесовме многу намерно. Да. Идеме ние на 8000 метри и тоа е некој начин и да си се и да се насмееш и да си се наполниш себе си со нека позитивна енергија. Океј, одиме во авантура, ајде одиме во шопинг и се шетаме низ кампов и си бараме да си најдеме оп сникерс ќе си најдеш. Две години старо можеби, ама замрзнато, не може да му помине рокот. Па не знам, па нешто друго. Таман што ни треба, некој месен наразок, нешто такво. Имаш над 15 самостојни изложби и тоа е навистина фасцинантна бројка за млад сликар како што си ти. Говориш 5 јазици, така? Па и повеќе. Е, колку? Јас знам за 5. Па 5 ми се течни. Течни? Кој? 5 ми се fluent. Fluent. Англиски, француски? Англиски, француски. Шпански? Шпански. Португалски, италијански. И се аз зборувам плюс и турски, шведски малку, многу малку германски. Во главном, значи, латинските јазици ми се јака страна и од балканскиве не толку. Ти не се важниш кога овие ги говориш. И си магистер? Да, јазици, бизнес и меѓународна трговија. Затоа што од лекарство ти да магистрираш бизнес и меѓународна трговија? Па, затоа што некако многу розово го доживував светот предходно и сакав да си ги проширам видиците. Изнаењата? Не, изнаењата, да, затоа што верувам дека нема нешто подобро од тоа секој ден да научиш нешто ново. Било да е тоа од некој на улица што ќе го сретнеш или ќе биде во школска клупа. И не дека нешто се пронајдов себе си како, кој знае, каква бизнес жена, но ми помогна сите тие знаења и ти заедно ти можеш да ги користиш. Заедно си ги скомбинирав, знаеш како, значи љубовта кон планината, кон природата, планините, уметноста и бизнисот ги споив преку туризмот.
кој што го работам во Охрид. Се договоривме, ти верувам дека знаат повеќе мене, но ти имаш свој камп, кој работиш со деца. Работиме со деца, значи правиме работилници, учиме да рециклираме отпад. Браво. А не само што рециклираме отпад, него во нашата куќа имаме и строги правила што купуваме од продавница. Значи ние се трудиме воопшто да не купуваме пластика и како браво. Еден мал угостителски објект, така? Да, ние сме си колку што можеме повеќе да придонесеме кон концептот на нула отпад. Не сме на нула, но сме блиску до нула. Wow. Значи, тоа јас го препорачувам на секој кој што воопшто сака да зборува за екологија, значи не е тоа тема на која што ние треба само да зборуваме, туку треба да делуваме и секој треба да почне од себе, преку своите постапки, бидејќи мора да биде пример и да го живее концептот на екологија. И значи, не само што ќе фрла и како ќе фрла, него и што ќе купува и колку ќе купува и каде тоа старото ќе заврши. Или на многу ти благодарам за разговорот, да знаеш дека те чекавме со душа да се вратиш. Јас го следам секој твој чекор просто од семејни причини. Оти ми е важно да е среќен мојот другар, брат, ама и па ти се восхитувам на твојата доблест и на твојата храброст. И ти благодарам што постоиш. Ти благодарам што постоиш, оти инспирираш многу луѓе околу себе. Може би види, може ти ќе бидеш врската преку тебе, може ќе успееме и некој друг поактивно да почне да планинари. А сега да побрзам дома, пошто мислам дека ја остави фриглата запалена. Лили, кажавме, датека. Може би си оставила редот. Илина, фала срце мое, жива здрава. Агенда 21. Е, сега ви јајде марш по дома, јадете леп, ја хидам со Илина да направам уебет. Може. Ние преодјаме на ванилици. Е, шуба погачо, ле. Вау. А го зема паричата за мисе? Да. Не беше местено. Не беше местено. Да беше местено, кај мене ке беше. А убава погачава, таман, знаеш, за екипава да може да се крсне, а да не очекува паричка. Кај има екипа? Да, негде толку. А, вие. И не може да мислите дека имате паричка. Оти. Сори. Осија. Па пријатно, срциња. Убаво. Много лапо. На здравје. Еколошка. Чао. Чао.